Процесот на проширување не е само механичко прилагодување на законите или административно исполнување на пристапните критериуми, туку процес од важно геополитичко значење. Ова го истакна претседателот на СДСМ Венко Филипче на обраќањето на конференцијата во Европскиот парламент. Тој при тоа истакна дека неопходно е Партијата на европските социјалисти и социјалистите и демократите во Европскиот парламент да преземат активна улога во процесот на проширување на Европската Унија. Филипче при тоа ја критикуваше владата, велејќи дека не е подготвена да продолжи со потребните уставни измени за започнување на преговорите, што според него го загрозува евроинтегративниот процес. The stalemate only reinforces the authoritarian tendencies and strengthens the right-wing and far-right political forces in the respective countries and damages the democratic development of these countries. Now it is the right time for Social Democrats to step up and reinforce the enlargement process that for too long was a hostage because of the inertia and the lack of vision. Наспроти критиките на Филипче, министерот за здравство Арбен Таравари пак во вчерашното издание на Клик Плюс рече дека премиерот Мицкоски од Брисел побарал гаранции за да нема други блокади во процесот на европскиот пат на земјава. Me mund të gjindet një zgjidhje për këtë garancën që duhet të jep a Brukseli, a Washingtoni, Brukseli si entitet pak si problem. Po e di, e di se është problem. Kjo është kërkesë e vetme e zotit Mickoski që thotë, për shembull, ai e thotë edhe atë se jemi të gatshëm t'i bëjmë ndryshimet kushtetuese se i kemi numrat. Po implementimi të jetë mbasi të jemi anëtare e Bashkimit Evropian, sepse atëherë mo nuk mund të kushtëzohet. Македонија е пред вратите на Европската Унија поради барањето на Бугарија за внесување на Бугарите во уставот, но премиерот Мицкоски останува на ставот дека тоа може да го направиме сега, но да важи по нашето членство во ЕУ.